Градскиот базен во Штип конечно заблесна во својот познат освежувачки сај, прибирајќи ги најверните свои посетители. По извонредниот организиран Александар Камп, пребогат со разноразни содржини, на базенот со свои активности започна и пливачкиот спортски клуб Челични. Терминскиот дел на опфатност на обуката ќе се одвива во предпладневниот, односно 9:00 до 10:30 часот, и попладневниот дел од 17 до 18:30 часот. Тука се и секако неизбежните содржини. Акваџим за дечиња до 5-годишна возраст, значи дечињата од нашите детски градинки. Имаме дел кај што ќе имаме опфатност и на дечиња со проявен степен на деформација, односно корективна гимнастика, меѓутоа во вода, и нашиот дел на обука на натпреварувачите од пливачкиот клуб Челични, бидејќи ни престои прво државно летно првенство во Битола и Охридскиот мал маратон на 2 август. Тоа се моментално неколку содржини кои што, еве, ќе се надеваме со добра обука од наша страна, добра организација, да и тоа го спроведеме како што е ред. Пливачкиот спортски клуб Челичи постои веќе две години, притоа неговите членови настапија на многобројни домашни и меѓународни пливачки турнири, освојувајќи вредни медали и трофеи. Па еве, официјално од кога постои Пливачки спортски клуб Челични, значи две години официјално, нашиот клуб брои околу 15 члена, кои што активно се натпреваруваат во текот на целата година, како на турнири во Македонија, пливачки митинзи, така и во Србија и во Бугарија. Значи, ние интензивно работиме преку целата година да тие деца бидат активни, иако немаме кај нас, нели, покриен базен, сепак ги користиме другите базени во околината, значи во Куманово и Скопје за тренинзи, и тие деца бидат активни во текот на целата година. И еве, како некоја статистика имаме наша, дека за рок од постоење за две години Челични има освоено над 110 медали, што е голем успех за градот. Се надеваме дека со оваа иницијатива што е покрената од Агенцијата за млади и спорт, дека Штип е една од градовите кои што треба да се отвори, да се почне да се изгради покриен базен, ќе биде во најбрза фаза и да почне и да продолжи нашиот пливачки клуб Челични на тај базен, каде што има голем интерес од децата, така статистички гледано ние наназад што работиме со нашиот клуб, од 150 до 200 дечиња во летниот период ги посетуваат нашите пливачки школи, што е голема бројка. Има голем број на рекреативци, има голем број на љубители на овие спортови. Се надеваме дека ќе се врати и ватерполото некој ден. И така да, на некој начин, овој спорт кој што е за мене еден од најдобрите спортови, општо што постои, значи, се активни сите мускулни групи, би требало да дојде на свои врати подобри тука во Штип. Освен родителите кои се редовни помагатели во овие активности, ретки се останатите структури кои припомагаат на пливачкиот клуб. И покрај тоа, за оваа сезона се подготвува организирање на државно првенство во пливање за пионерско-младинските категории, нешто што се нема случено многу одамна на градскиот базен во Штип. Неофицијално во да кон крајот на август да се одржи и државно првенство пливање во нашиот базен, значи после колку години од историја на пливањето во нашиот град, и тоа да го дел со помош на Пливачката федерација на Македонија, чело со нашиот претседател, нели, Дарко Нашков, и се надеваме дека и тоа ќе биде реализирано, така да оставаме да започнеме со нашите активности, па во тек ќе бидете информирани. Како и да е, градскиот базен останува единственото освежувачко катче, кое со својата бистра и технички чиста вода и во оваа летна сезона ќе биде примамлива дестинација за многумина штипјани.